Потпишан договор за изградба на 2 студентски домови. Студентскиот дом Невена Ѓоргиева Дуња, познат како медицинар, ќе се гради на местото на бараките во склоп на клиничкиот центар, за кој ќе бидат обезбедени 200 милиони денари за изградба на површина од 1200 метри квадратни. Вториот студентски дом ќе се гради во рамки на Државниот универзитет во Тетово, инвестиција вредна 120 милиони денари. Според најавеното и договорите, изградбата треба да започне и истата да заврши во рок од 24 месеци. Инаку Министерството за образование активно ги реализира и подготвителните активности и за изградба на трет студентски дом, кој што ќе се наоѓа во општината Карпош. Во насока на унапредување на студентскиот стандард во делот на сместувањето, во изминатиот период се изградени нови сместувачки капацитети во студентскиот дом Стив Наумов, инсталирани се нови лифтови во сите студентски домови каде што претходно имало, а во теки и набавката на 50 машини за перење и 50 машини за сушење кои ќе бидат распоредени во сите државни студентски домови, како и набавка на нов мебел. Минатата година целосно се реновираше блокот Б во студентскиот дом Гоце Делчев, а наскоро ќе биде пуштен во функција и блокот А. Потоа се чека да започне со реновирање и останатите блокови В и Г, како и партерот и мензата на најголемите студентски домови во државава. Освен за студентите, Министерството за образование и наука го објави конкурсот за доделување на паричен атоме за учениците во висина од 50%, 40%, односно 30% од просечната нето плата за освоено прво, второ или трето место на меѓународен надпревар од областа на математиката и природните науки во учебната 2016-2017 година. Апелирам и ги охрабрувам сите талентирани ученици кои што веќе учествувале на ваков тип на надпревари да продолжат да се надпреваруваат и во оваа учебна година и секако оние кои немаат вакво искуство да се охрабрат и да се пријават за учество на некој од надпреварите. Напиша на својот Facebook профил заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски. Истиот стимул ќе следи и за нивните ментори, објави заменик министерот.